Очекувам 30-годишното изборно искуство да се повтори. Значи, очекувам пристојни, фер и демократски избори. Малку е покомплицирано на прв поглед, има повеќе листи, но според мене тоа па и поголем демократски легитимитет на изборите им дава. Се покажа дека, иако пратениците пропуштија да го сторат тоа што им е основна обврска, да ја пополнат правната празнина после одлуката на Уставниот суд, дека стравот беше беспричински. Да, има повеќе кандидати, колку што гледам, ама веројатно граѓаните добија и повеќе избор. Јас ја извршив мојата граѓанска обврска, очекувам тоа да го сторат и другите граѓани. Внатре беше мирно, наликуваше на обичен ден. Очекувам уште денеска да дознаеме како се движат работите. Се разбира, бидејќи за градоначалниците има и втор круг, мислам дека ова што денеска го видов, една досадна изборна граѓанска слика да се повтори во вториот круг.